Идејата потекнува од времето кога јас и Бојан заедно волонтиравме во градинка на Отворено во Литванија. Таму видовме како функционира сето тоа, како децата се посреќни, посамостојни, како секој ден им е исполнет со разни активности. Значи, оваа градинка ќе се наоѓа во природа. Тоа ќе биде блиску до град Штип, но не толку блиску за да, нели, бидеме во средината на бучавата и сите случување. Ќе биде малку пооддалечено, бидејќи сакаме да дојдеме до вистинска шума и убава тивка природа. За сега очекуваме потврда од општина Штип за заедно да можеме да ја прецизираме локацијата. Да, градинката ќе работи во зима, ќе имаме посебен затворен простор, кај што ќе има посебно греење и децата во екстремните зимски услови ќе можат да се засолнат и да го поминуваат одреден дел од денот. Имаме план и програма. Работиме исто така според програмата која што е предложена од нашата држава за во овие градинки, но исто така додаваме голем елемент од природата, бидејќи, нели, сепак оваа градинка ќе биде во природа, така да сакаме да ги опфатиме сите елементи, како, на пример, што значи да се движиме низ природа, кои се тие некои знаци на предпазливост каде што треба да бидеме повнимателни, како да се заштитат децата ако некаде се повредат, ако имат некоја, да речеме, гребаница од нешто. Така да сѐ ќе функционира како во другите градинки, но ќе има додаден елемент на природата и како да ја почитуваме исто.